Почитувани, Драги Рашковски и СДС се однесуваат како државата да е нивна приватна сопственост, а институциите нивни приватни фирми. Останува сомнежот дека фирмата на кумот на Рашковски е новата перална на пари преку која се испумпуваат парите од буџетот во приватните џебови. Драги Рашковски го ангажираше својот кум Дејан Костиќ како правен застапник на Генералниот секретаријат на владата, но и на неколку други институции. Дејан Костиќ, кумашинот на Рашковски, и неговото адвокатско друштво КВЦ, Костиќ Велковски Цветановска, е формирано пред неполни два месеци, на 27 јули годинава, а по само неколку денови добива огромен број ангажмани од владини институции, што фрла сомнеж дека ова е намерно направено, се со цел да се цицаат парите од државните институции. Со доаѓањето на новата власт на СДС и со дрската и безобразна смена на членовите на надзорните и на управните одбори, освен претставници од владата, на седниците во овие фирми присуствувале и адвокатите од адвокатското друштво КВЦ. Ова е ново воспоставена пракса при промена на управувачките одбори на седниците да присуствуваат надворешни правни консултанти и ова е прв ваков случај досега. Од она што јавноста го знае досега, оваа адвокатска канцеларија за неколку часови давање услуги наплаќаше неверојатни 36.788 денари и 10.500 денари, што значи класично испумпување на средства од буџетот. Почитувани, ова е чиста кражба на народни пари. Се плаќаат државни пари на фирмата на кумот на Рашковски за правни работи, за кои веќе постои државна правна служба каде има вработени. Тие немаат намера да работат за доброто на граѓаните, туку за својот личен комодитет и интересот на нивните фамилиарни бизнис кланови. На овој бандитизам во управувањето со државата треба да му се стави крај. Затоа, граѓаните на 15 октомври ќе кажат не за бандитизмот, непотизмот и неодговорноста.